Две третини од младите имаат желба да заминат во странство. Најпосакувана дестинација име Германија, па потоа Швајцарија. Главна причина за иселувањето е заради подобрување на животниот стандард. Ова се само дел од ставовите на младите луѓе во земјава на возраст од 14 до 29 години, преточени во анализа која ја спроведе фондацијата Фридрих Еберт. Но иако е голем делот на оние што размислуваат за заминување во некоја далечна земја, сепак многу мал процент преземале нешто конкретно околу тоа. Тоа ни укажува дека тој податок дека процентот е висок е делумно точен, меѓутоа не е тоа бројката на млади кои што превзимаат било какви чекори, односно се сигурни во тоа дека сакаат да напуштат земјата, што значи дека доколку им се укажат можности за подобрување на животниот стандард, голем дел од нив ќе останат. Но не е само потрагата по подобра живеачка причината заради која младите најмногу размислуваат да си заминат од државата. По препораките дадени се насоки за вклученост на младите во општеството и во донесувањето на одлуките. Ваквите студии ни покажуваат дека за жал институциите долго време биле затворени за младите луѓе во процес на креирање на политики и тоа укажува дека младите не ги креираат политиките самите за себе. Тука спаѓа и селувањето, меѓутоа и другите појави кои што ги гледаме и намалената желба за граѓански ангажман на младите. Оваа студија опфаќа повеќе области на истражување. Иста ваква анализа е правена и пред 5 години. И од тогаш до сега, времето поминато пред телевизор останало на 3 часа дневно, додека времето поминато на интернет е зголемено за 2 часа. Бројот на часови дневно поминати на интернет е зголемен за 2, односно од 4 часа во 2013, сега се 6 часа на ден младите во просек прикачани на интернет. Како го користат интернет? Така што највеќе се на Facebook, на Snapchat, Instagram, или па комуницираат на Viber, FaceTime, и Скайп. Дури потоа на трето и четврто место го користат интернетот за информирање, едукација, работа. Во однос на вработувањата, голем дел од младите сметаат дека полесно ќе се најде работа со врски, отколку со квалификациите и образованието.